Почитувам новоизбран председателе, знаете дека јас никогаш не го злоупотребувам процедуралното за земање реплики, така ќе биде и овој пат, ќе се задржам чисто на процедуралните деловнички аспекти на свикувањето. Во раката го држам вашето решение за свикување на 141-та седница, тоа е ова, а во другава рака го држам решението за свикување на 140-та, значи предходната. Едното е подпишано од вас и ми е доставено само на македонски јазик, другото е подпишано од Талја Џафери и ми е доставено двојазично. Па сега прашањето ми е во контекст на членот 2 од деловникот, став 4, кој вели дека пратеник, избран или именуван функционер, кој зборува јазик различен од македонскиот, а го зборуваат најмалку 20% од граѓаните, материјалите ги добива, односно доставува и на неговиот јазик и писмо за да послужат на седници. Сакам да ве прашам, кој од вас двајца постапува правилно? Дали Талја Џафери со двојазичните редови, за кои што протестиравме 3 години, или вие со едноязичните, бидејќи не може функцијата, етничката припадност на функционерот да зависи врз примената на законите? Тоа ми е едната процедурална дилема. И втората процедурална дилема ми е апропо членот 43 од преодни и завршни одредби на Законот за влада, кој што вели дека заради организирање избори на пратеници, т.е. парламентарни избори, собранието по предлог на председателот на владата 100 дена пред одржувањето избира тоа и тоа заменици дрн-дрн-јарење. Значи, зборот ми е, Талја Џафери се уште не е председател на влада, значи не го исполнува законскиот услов да предложи влада, според граматичко, па ако сакате и телеолошко толкување. И втората дилема која што е отвара овој член, согласно агендата на собранието, која што сега еве пред да дојдам ја прочитав, вели заради организирање избори парламентарни, тоа значи техничка влада, преодна влада, како сакате речете, тоа значи не е редовно тековните активности на собранието, бидејќи идат избори. Ајде да видиме дали не е редовно. Веќе за наредна недела имате закажано седници, комисиски, за административни службеници, вработени во јавен сектор, национални агенции, академии за суди, закон за трговски друштва, НБРМ, МАНУ, нотаријат, шуми. Што е ова на овие државни институции во контекст на идните избори? Каква е таа техничка влада ако продолжува со редовна работа до самите избори? Нели е за организирање избори? Нели оваа влада ќе врши ограничени ингеренции, а не овакви како редовни? Значи, прашањето ми е, како мислите да ја зауздате оваа башибузук организација во иднина, или ќе се сконцентрираме како парламент на идните избори? Тоа ми е прашањето.